Благодарам, почитувана колешке. Ова што вие го велите со техничко-индустриските развојни зони, може би е така. Да, на почетокот беа 9000, во Велес на почетокот беа 6000 денари. Меѓутоа, кога веќе ќе направиме конкуренција, кога ќе отвориме нови капацитети, оној кој што е мајстор за 10.000 ќе го побараат во друга некоја фирма во соседството за 12 или 15. Затоа велам дека треба да се инвестира во тоа. Вие не знам дали сте свесни, еве, во Велес се отвори таква индустриска зона со средства од општина Велес, затоа што државата немаше предвидено, па ние го отворивме. Во Велес, ако тогаш се зимало, ви кажав, 5 или 6 илјади, сега е 17, 18, општината. Сега е 17, 18, 20 илјади плата. Студентскиот оброк е нешто што требаше да биде од 2019 година и во ред е ова со образовните асистенти, тоа беше проект кој што започна од претходно, треба да им се регулира работниот однос, меѓутоа за инклузивното образование гледам дека имаме намалување на ставката за околу 7%. Значи, малку сме контрадикторни.